Господине Арсик, веќе најавено е дека во Алфа ќе се делат откази. А вие во една прилика изјавивте дека дел од вработените се под саботажа. На каков начин тие се саботираат? Не знам дали да се употреби терминот саботажа, но тоа што јас го изјавувам деновиве во контакт со новинари и со мои колеги, е дека практично на дел од новинарите не им се даваат задачи, на некогаш некои новинари може би и да одбијат задача, ако сметаат дека не треба да ја извршат, а на некои новинари им се даваат споредни задачи, некои новинари може би ги нема во етерот, но работат некоја работа во позадина што е далеко од нивниот капацитет и квалитет како новинари. И сега дали во таа група на новинари на која им се обструира работата можеме да ги најдеме овие откази, малку е рано да кажам, меѓутоа се оди на предпоставка, се оди на спекулација, се е фокусирано натаму, меѓутоа да оставиме комисијата која ќе ги бодира практично сите вработени, затоа што нам ни кажаа дека 136 вработени ќе бидат опфатени со ова реоценување, се надеваме дека нема да заврши само на формално, дека ќе биде фер, ќе биде транспарентно и дека комисијата ќе ги има упредвид сите аспекти кои ќе оценува поединечно новинар по новинар или техничар по техничар. Тоа значи дека онаа група која што минатата година дојде во Алфа, нова екипа, дека не е заштитена и таа потенцијални откази? Во случајов да. Во случајов да, затоа што нам ни кажа дека сите ќе бидат на реоценување. Е сега, дали ќе има комисијата склоност кон одредена група вработени, односно ќе биде поостра во однос на друга група вработени, треба да видиме, односно треба активно синдикатот да се вклучи во целата постапка, да биде транспарентно за ние постојано да имаме увид кој како оценува, кој оценува, какви оценки се даваат. Треба да ги видиме критериумите кои треба да се дефинираат, треба да ја видиме комисијава. Последна информација, што и прв пат ја кажувам од доцна Попладнево, е дека комисијата веќе е формирана, дека има донесено некакви критериуми, но немам детали. Значи, ќе мора утре да видиме кои се во комисијата, дали ќе имаме ние начин нешто околу тоа да влијаеме, да оспориме некој член, дали ќе имаме ситуација во која ќе можеме да реагираме на таквите критериуми што комисијата ќе ги утврди, се останува во понатамошните средби со раководството, со директорите да дефинираме. Во моментов, значи, никој не споменува конкретно име и презиме, затоа може би повеќе некои од порталите напиша, меѓутоа, се е сведено во моментов на предпоставки, кој ќе се најде во тој технолошки вишок или колективен отпуск, ако сакате, и се е сведено на нели шепотења, спекулации низ телевизијата. Можам да пренесам дека вработените се загрижени, сите се засегнати затоа што се наоѓаат на еден нов тест, и она што се прашува цело време е како стигнавме во ваква ситуација, после 4 години работење, оформување на нова телевизија, крачување на рейтинг на таа телевизија, се прашува како додевме до ова. Има еден одговор. Да, точно, превработени сме, но превработеността ја направија новите собственици. Кога дојде они, донесува нови уредници, новите уредници, нови новинари, новинарите ги покрија сите сектори, сите што бевме претходно, сега сме втората виолина во секторите. И затоа е можеби отежната тоа што пред малку ме прашавте, е отежната нашата работа. Па сега наречете го саботажа, обструкција до вас е, како ќе кажете. Значи, клучот е да, навистина сме превработени, но зошто дојдовме до превработеност? Е, според наводите, има критички новинари на кои што воопшто не им е дозволено да работат. Каков е односот? Дали со сегашната структура и критички настроените новинари? Дали може би тие се таргет на овој отказ, на овој колективен отказ? Таргет, ќе кажам, може би се сите. Но јасно е дека сликата на вестите на Алфа е променета. Има нов собственик, има ново уредништво, може би е логично да бидат и вестите. Е сега, ако правиме ваква поделба дека некои биле критичари, а дошла нова група со новите уредници, тогаш јасно им е на сите, тоа нема јас ништо да откриам ново ако кажам дека да, предност во вестите имаат новите новинари, новите репортери. И тоа е очигледно, тоа и како публика можете да го утврдите. Групата, што вие ја нарекувате критичари, тоа е групата што предпоставувам е дојдена на почетокот на Алфа и работеше овие 4 години во Алфа и го направи тоа што го направи. Да, тие се втора линија. Вас зошто ве гледаме помалку? Последниот месец затоа што бев на боледување, а предходно затоа што мојот сектор Црна хроника, кој го работам веќе 15 години, има нов репортер,
немам ништо против него лично, меѓутоа сега главните настани што се однесуваат, да кажеме, од Министерството за внатрешни работи, полициските акции, ги објавува некој друг. Истото се случува и со моите колеги во другите сектори, од политика, од надворешна политика, од економија, значи тоа не е случај само со мене.